Годишната програма за работа на Советот на млади на Општина Битола за 2016 година беше на дневен ред пред советниците на 46-тата седница на Советот на Општината. За оваа точка имаше голема дискусија помеѓу советниците, каде опозициските советници сметаа дека во Советот на млади постои политизирање и дека за нивните иницијативи се поставени граници со националната програма. Требало да станува збор за програма која што ќе се подреди на национална стратегија. Токму тоа е проблемот за кој ние денес дискутираме. Зборуваме за птица која што треба да лета во кафес. Значи, поставуваме некоја национална стратегија без дослух на желбите и барањата на младите, а потоа низ низа агенции кои што може да ги видиме во програмата кои што ги среќаваме, младите во тие рамки, во тие граници треба да зборуваат за креативност и за своите идеи. Тука е проблемот, драги мои. Затоа се јави и проблемот со Сојузот на студенти. Работата на Советот на млади е реална потреба за изнаоѓање начини за реализирање на потребите на младите, истакнаа советниците од владеачката коалиција. Би искористил овој момент, бидејќи денес имаме програмата на Советот на млади за 2016 година, да ги повикам сите млади лица во општина Битола, помеѓу 15 и 30 години, да се приклучат на работата на Советот на млади, бидејќи само на таков начин ќе имаме реална дебата и реални предлози за нивните реални потреби и проблеми секако. И тој Совет на млади потоа да може да нас како советници, како локална самоуправа, да не предизвика да направиме чекор повеќе за нивните интереси кои што ќе произлезат изворно од нив, а не наши идеи за тоа што ќе го подобри нивниот живот. Ние нашата работа ќе си ја работиме и понатаму, но сакам да слушниме и од нив реално што нив ги засега, што е нивни проблем. Во текот на 46-тата седница, советниците ја усвоија програмата за работа на Советот на млади на Општина Битола за оваа година.